Она што на што беше фокусот на оваа редовна средба на председателот на собранието со новинарите беше случувањата од неделата во врска со одземањето на имунитетот на пратеникот Трајко Велјановски. Џафери уште еднаш ги повтори неговите ставови во однос на овие случувања и рече дека тој имал обврска да закаже седница и покрај тоа што немало заклучок од комисијата за деломнички имунитет мандатни прашања која што гласаше 4-4 за тоа дали треба да му биде одземен имунитетот на Велјановски. Џафери вели дека причината зошто така завршила седницата покрај тоа што немал што да стави на гласање било и однесувањето на пратеникот од СДСМ Мухамед Зекири. Тој кажа дека веќе го известил судот за тоа за неносењето одлука во однос и на Трајко Велјановски и на Љупчо Димовски. Со ова и двајцата се уште се под заштита на нивниот пратенички мандат. Како што кажа во најавата, денеска во собранието ќе има средба Заев и Ахмети, двајцата коалициони партнери. Темата ќе биде консензуален преседател, заеднички настап на преседателските избори, но и последните случувања во собранието кои предизвикаа тензии помеѓу коалицион партнери, парламентарното мнозинство и размена на тешки зборови и обвинувања во изминативе три дена. Инаку на средбата ја најави Ахмети синоќа, предлагам да ја слушнеме неговата изјава. Сигурно, ако разговарале во функција на заеднички кандидати, имате и миња. Ја споделивме наши анализи, имат своји анализи исто така направено. Утре, додека траат пратеничките прашања, во тие термини ние ќе оствариме и самата средба, на која што ќе имаме подетални информации за тоа дали е возможно, СДСМ и ДУИ, а секако и сите други политички субјекти со кои што разговаравме, да дојдеме до едно заедничко решение. Ми имаме коалиција од 68 пратеници. Ако ги одземете 10 пратеници на ДУИ, имаме 58, значи немаме 61. Така да тоа не е баш така едноставно. Затоа сериозните политички субјекти сериозно пристапуваат на сите проблеми. Од досега парламентот носел одлука за секој пратеник да му овозможи на правосудството да носи одлуки како за пратениците, така и за граѓаните подеднакво. Тоа требало да се случи и со господинот Трајко Велјановски. Ги знаете нашите ставови, беа соопштени од официјалните лица од парламентот, пред се од нашиот координатор. Денеска ќе ги знам и детално сите работи што се случувале, самите причини, заради тоа што и коалицијата не е создадена за еден ден. Коалицијата има свои стратешки определби, заедничка програма на владата. Ќе сакаме да ги слушнеме и аргументите од нашите партнери, за да можеме на крајот да носиме и судови, односно заклучоци по ваквите прашања. Но истовремено, секако, можно е да констатираме одредени слабости кои што нема враќање, а може да констатираме дека се тоа дел од секојдневието каде што се случуваат грешки, одредени причини или слично, но не се причина за растурање на коалиција или слично. Така да крајности се можни секакви да се случуваат, но да им дадеме шанса на аргументите и да разговараме заедно сите како што личи во едни демократски партии. Да, тајмингот за средбата за Ахмети се уште не е утврден, инаку денеска на седницата ќе е посветена на пратенички прашања, а од 1 април собранието ќе биде на пауза поради предизборната кампања за преседателските избори. Тоа се информациите за сега.